8 милиони денари е сумата која општина Виница преку Светска банка ја обезбеди за асфалтирање на локалниот пат кој ги поврзува селата Трстија и Грлани. Завршуваме со асфалтирање за оваа година. Завршен е и последниот проект кој што општина Виница го аплицираше, а тоа е патниот правец од село Трстија преку Мала, Петревци, Беловци, до школото во село Грлани, во должина од 1794 метри. Овој проект е еден од трите проекти кои што општина Виница ги аплицираше преку Светска банка и општина Виница, каде што општината финансираше 25%. Инвестицијата на овој патен правец е во висина од 8 милиони денари. Како што истакнав и како што кажав, должината е 1794 метри, ширина 3,5 метри. На овој патен правец има четири пропусти, од кои три помали и еден поголем пропуст. Овој патен правец отвора нова перспектива во развојот на овие планински рурални подрачја. Природната хармонија и мир нуди повеќе алтернативи, од градење на викенд населби, развој на пчеларство, сточарство и е со голем потенцијал за развој на селскиот туризам.